Добре дојдовте на Уна Ум Тарот канал. Од сѐ срце ве поздравувам и се надевам дека сте ми добро и здраво и посакувам да останете во такво расположение. Еве ме мене со уште едно видео за сите вас. На почетокот посакувам да направам еден мал уводен дел околу мојот канал. Уна Ум Тарот канал е од афирмациско значење, забавен карактер, исчитува енергии од тарот карти за понатамошен тек на настани, добиени од животен карактер. Каналот не е поврзан со медицинско, правно, психолошко советување. Доколку имате проблем кој може да се реши во личен план, ќе ме најдете на unalumtarot7@gmail.com и преку порака на Viber и WhatsApp за лично исчитување под описот во секое мое видео. Претплатите се на мојот канал, тоа е бесплатно. Со еден клик поставете го звончето за да ги добивате сите најнови видеа, коментирајте, така енергијата ќе ја зголемите и разменувајте енергии за подобра визија. Можете да ме запратите и на tiktok.com unalum.tarot7. А сега опуштете се и погледнете го моето ново видео кое го спремив за вас. Добро утро, магични мои. Еден огромен благослов за сите вас. Добре дојдовте на Уна Ум Тарот канал и на уште едно видео што го приготвив за вас. Денешното читање е без тема. Отвараме само карти и да видиме како ќе не водат енергиите за ова утро. Да видиме што сакаат да пренесат картичките како порака за сите вас. Да си земете за вас сето она што резонира, сето она што одговара за вас и убаво би било да послушате. Ви се заблагодарувам на сите вам кои се додавате на мојот канал, ги преслушувате моите видеа, лајкувате, коментирате и се надевам дека во наредниот период ни следуваат уште повозбудливи моменти и поголеми енергии и поголеми одговори од тарот картите за сите вас. Па ајде да почнеме да видиме што сакаат денеска картичките да ни пренесат како порака. Оваа порака не мора да значи дека ќе се случи сега, може да е случена како настан во минатото, па сега да дознаете и некои работи. Значи, земете сите како ви одговара и што сакате да послушате. Се надевам дека сте го испиле вашето утринско кафе. Доколку не сте го испиле, ја ви посакувам удобно и здраво пиење на кафе. Со отворен ум, имаме наплив на големи енергии. Така да, ќе видиме како ќе резонира. Денешната порака од картичките ви порачува некој настан кој бил претходно, Најверојатно се работи за ваша стабилност, ваша укоренетост, дали во брак, дали во врска, дали во некој проект, она што сте го посакале, сега ќе има промена. Значи, промена на спојување, на радост, на среќа, на ентузијазам, но пред да се случи вакво нешто, вие тоа интуитивно ќе го знаете, може више од вас некој го знае, интуицијата го води, но картичките пренесуваат порака дека интуитивна порака за вас ќе следува кога ќе се случат промените. За некој од вас важи дека промената се случува, повеќе ме водат картичките на брачен или сегмент на укоренетост, значи стабилност во врска. Сега дали било љубовна врска, но повеќе ме водат на љубовна врска, но земете вие како ви одговара, јас ви давам повеќе солуции, бидејќи оваа енергија денешна ни дава повеќе можности и повеќе солуции да резонира. Така да, промена за вас ќе следува, и тоа огромна промена, вкоренета промена, со тоа што ќе добиете одлука на прослава, ќе славите за нешто, дали ќе пристапите кон брачни води, дали ќе пристапите кон врска више во подолги стази, значи ќе ја кренете врската на повисоко ниво, дали важи за некој од вас економска стабилност, која трпи промени и која ќе трпи промени, но ќе имате за кратко време бенефит, бенефит за целата промена. Значи, промената ви е во светол елемент, ќе прославувате, можеби пак ќе си го запознаете вашиот брачен партнер или љубовен партнер на некоја прослава, затоа и промени во стабилноста, може не сте биле, не сте се осеќале во претходните врски стабилно и сега ќе добиете една огромна промена, промена на размислување, промена во секаков сегмент за стабилност и таа фигура, значи тој партнер, партнерка, не е битно, таа персона би ја запознале на некоја прослава, каде што ќе ви се понуди стабилна врска, стабилност. Значи, имате голема прослава. Картичките ве најавуваат голема прослава. Само интуитивните пораки да си ги запишувате со промена на месечините. Значи, кога ќе биде целосна полна месечина, тогаш ќе дојдете до оваа комплетна промена и прослава. Значи, тоа ќе биде за некој месец дена. Така да, можеби интуицијата ве води и више знаете дека во промени сте, транзитирате во промени или дека треба да се случат промени, но овие промени за стабилност ќе ве водат во една светла иднина на комплетна стабилност, со прослава, со гордост, со ентузијазам, со енергија, енергичност. Обично, четири стапови даваат стабилност, во тарот картите покажуваат прослава, добивање на понуди за стабилност, понуди, дали било на работен план, дали било на љубовен план, дали било во брачен план, значи во брачни моменти, онаму каде што било разнишано, кај што не се осеќала стабилност, сега доаѓа со оваа промена, со оваа транзиција, да се добие стабилност како што посакувате. Некому ова ќе важи како една желба која ќе се исполни за некој од вас кој треба да ја слушне оваа порака, што ќе дојде на овој канал. А за некој од вас важи дека манифестирате стабилност, укоренетост. Но не важи секогаш укоренетост и стабилност ако нема промени. Доколку има промени, ќе се случи стабилност во овие ситуации кои ви ги наведов, дали на емотивен план, дали на работен план, дали на деловен план, дали стабилност воопшто здравствено, само интуицијата да ви работи премногу. Интуицијата треба да ви работи премногу. Ајде да видиме сега што ќе ни дадат друго картичките како еден елемент, да видиме за што поконкретно се работи во оваа порака, бидејќи има повеќе елементи на наведување, да видиме за што поконкретно. Која е оваа личност или кој е овој момент кој треба да се стабилизира, кој треба да се промени и стабилизира како таков и кој е овој елемент, да видиме, да покриеме со тарот картичките и да ни дадат подетални информации, за да знаете. Да. Да кларификуваме со тарот картите, за да видиме. Добро. Добро. И ајде да видиме која е таа интуитивна порака, да видиме за што ќе се однесува. Оп, две. Две. Летна, две. Ќе ги уважиме. Да. Овдека се работи за парична стабилност во, имате 10 парички, имате 10 парички, имате страница на паричките, Page of Pentacles, значи страница на паричките, каде што манифестирате и учите како до економска стабилност, значи до материјална стабилност, и затоа и се излегоа на овие две карти, излегоа на интуитивна порака. Значи, оваа порака, секој што ќе дојде да ја послуша, ќе важи за некој кој што стварно треба да ја послуша оваа порака и интуитивна порака од овие картички ви е дека ќе бидете во материјална стабилност. Важи материјална стабилност за вас. Но промените се тие кои треба да настанат со самото учење. Значи, треба да научите да направите план како до материјална стабилност. И ќе дојдете до комплетна материјална стабилност во вашето семејство. Ова се работи за семејство, затоа и се покажа четири стапови претходно, значи, материјална стабилност во семејството. Претходно сте биле на два пата, значи сте балансирале помеѓу две ситуации, сте имале две можности, можеби избор за работна снага. И сега сето тоа во промени ви доаѓа за да го промените нештото. Значи, треба да дадете до максимум за да го промените нештото. Ова е голема аркана и важи за Кочија. Кочија е дека некој битен или ќе дојде од странство, од подалеку, или пак ќе дојде промената како таква, значи, ќе дојде промена. Наеднаш ќе ви дојде промена во животот, која морате да ја направите за да дојдете до материјална стабилност во фамилија. Значи, не се вртете во минатото, минатото не е добро за вас, отпуштете го, картичките ви препорачуваат да го отпуштите минатото и да се завртите кон иднината и кон сегашноста. Значи, на сегашно ниво, што ќе ви се случи со овие промени е да не се базирате на минатото, да се завртите кон иднината, затоа што ви следува она што сте го работеле, она што сте го научиле за некој од вас, или допрва ќе го учите и ќе го манифестирате, ви следува, картичките ви препорачуваат дека ви следува една огромна фамилиарна, материјална стабилност, каде што можете да си го издигнете семејството, каде што сите би биле стрекни и весели, значи, укоренети во својот дом, но обезбедени. Доколку, ако ова важи за некој од вас кои сѐ уште немаат направено дом, немаат основано фамилија, а сакаат да основаат фамилија, слободно направете ги промените. Појдете, дајте чекор и картичките јасно ви покажуваат дека ќе изградите еден семеен дом со огромна материјална стабилност. Доколку се работи за фирма, материјалната страна на фирмата, ако се гледа, или основање на фирма, вие имате загарантирана прослава, значи загарантирана стабилност, картичките ви даваат. Доколку се работи за кредитни картички, за кредит, за нешто што е од материјална вредност, картичките ви даваат солуција. Со овие промени, со промените, вие добивате материјална стабилност, како што очекувате. Но интуитивно ќе знаете кога ќе дојде материјалната стабилност кај вас, кога комплетно ќе го смените корот и пристапот на нештата кои треба да се одвиваат. Овие промени ќе ви дојдат многу брзо или више се присутни, више се присутни кај вас, а може да значи и дека некој ќе имате поддршка во промените од некој од страна, кој само ќе ги убрза нештата за да дојдете до оваа состојба, како што ја опишуваат картичките. Па ајде сега и некоја како една порака генерална, може ќе ви користи. би сакала да ви дадам една генерална порака. Совет. Така. Не се чувствувајте виновни. Не се чувствувајте виновни. Значи, не се чувствувајте виновни и не ја пуштајте вината во вашиот живот, на вашиот пат на среќа и радост. Значи, картичките ви дадоа совет да не пропуштате во оваа ситуација вина на нештата, на вашиот пат до среќа и радост. Јас ви посакувам многу среќа, огромен благослов, љубете, бидете љубени, денот нека ви донесе многу светлина, материјална стабилност, доколку сте на крајот од ова случување, и се гледаме во некое друго видео. Поздрав!